вечерва во бекстејдж. Репрезентативно, македонската фудбалска репрезентација во пресрет на квалификациските дуели со Велс и Шкотска напорно работи. Бекстејдж одново помеѓу рисовите. Сигурно одмина победа. Сите сме спремни, сите сакаме да ги тепаме и двете утакмици. Велс и Шкотска имаат исти стил на игра, така да мислам дека на нас не одговараат. Ексклузивно, слушнете ги сите детали за предстојното 34-то издание на Браќа Манаки од прва рака. Имаме 12 исклучителни филма. Отвараме со премиера на македонски филм Соба со пијано. Премиерно ем реално. Ајвар Лепи сирење е новиот сингл на битолскиот рок бенд 3G. Ајвар Лепи сирење. И за крај подсетување, португалска диџеј звезда Викендов ќе го дрма прилеп, кои се топ 5-те хитови на Руи да Силва кои мора да ги научите. Не пропуштајте ново издание на Бекстејдж и вечерва ексклузивно на прва.